цивил медија. Обидот, како што бевме сведоци овие денови, пратениците на собранието на Македонија самите да предложат закон со кој ќе обезбедат привилегии по истекот на мандатот да бидат вработени, па и на раководни места, затоа што ако нема такво обезбедување, треба, како што символично, мислам, погрешно се изрази писателот на собранието, да се вратат на контейнери за некои пратеници, како што се од туј. И тој закон не би можел да помогне каде ќе одат после истекот на мандатот, затоа што тие ништо никогаш во живот не работали пред да дојдат пратеници, нити имат стручни, интелектуални и образовни предуслови. Тоа се луѓе за кои самиот лидер на ДУИ на прашањето од тетово на еден предизборен зир на една жена, зошто тој и тој човек го предлагате повторно да биде по трет пат пратеник во присуство и на таа личност и на лидерот. Па вика, јас не му да управам, тој не знае да биде ни молер. Па демек тој решава социјални проблеми со тоа што ги предлага да бидат пратеници. Каде и стварно заслужува ли, например, да се загрижиш и каде ќе биде после истекот на мандатот, човек кој скоро 20 години во парламентот не барал збор. Тоа самиот збор парламентот, латински парла од зборување. И не само што не барал збор, него во една прилика, без да знае што е правилни деловник на работа на собранието, побара збор и останавме сите зина луѓето што ќе каже. Тоа излезе, ќе реплицира, мрше, и реплицираше со еден човек, кој ниту беше присутен во салата, ниту беше пратеник. Тоа се случи во прв. И сега некој се обидува да се грижи за тоа што ќе работат кога ќе им истече мандатот. Па што работел пред мандатот, што работел во текот на мандатот, за да се загрижиме кај ќе работи после мандатот. Civil Media.